Тој е Сулейман Бек. Да се фати жив или мртов. Кајмака Махмуд. Душманите на султанот се душмани на секој од нас, Сулейман Бек. И? Што? Ако оди по патот, ќе мора да се искачи на тумбата зад павилјонот. Ќе мора? Тогаш ќе треба да се пука во него, Сулейман Бек. Од овде не може да се промаши. Пукај, Керим Ага. Сулейман Бек! Јас сум ранет, Сулейман Бек. Ти си најдобриот стрелец во целова околија. Ќе биде многу лошо и за обајцата ако не избега од раце, Сулейман Бек. Не знам како е во твојот Париз, но овде од време на време мора да се пука. А и по некоја глава да се пресече и да се надене на кол, Сулейман Бек. Доста, Керим Ага. Од овде ќе биде најдобро да се пука, Сулейман Бек. И на Алахот ќе му биде мило тоа што ќе го стори сега твојата рака, Сулейман Бек. Нека биде Алаховата волја. Побегна јаурот, а? Муса, понив! Кажи, Керим Ага. Најдобрата левица на Балканот. Намерно него погоди. Требаше да ја зачувам за такви како тебе, Керим Ага. Керим Ага! Бегу! Што е? Ништо, мосије. Нема повеќе да му треба. Ибрахим! Доктор! Сулейман! Зошто? Ефендија! Зошто? Само Аллах ја знае вистината. Јас реков дека е тој, Керим Ага. Јас со главата тврдев дека е тој. И не те, па кај Кајмахам ефенди тврдев дека сигурно е тој. Гоце, со главата тврдев, живи вера. Со главата, да. Со главата. Не, не, Керим Ага! Шејтан е недофатлив, како орел.
Кој Керимага?